училишните спортски сали во три училишта, гасификацијата во Прилеп, патем за кој што направивте јавно претпријатие со директор што зема 65.000 денари, заменик директор и управен одбор. Може да ги видиш и штетите што некој невремето ги направи во Канатларци, во Големо и Мало Коњари, и да го потсетиме најуспешниот министер за финансии, додека сѐ уште не е разрешен, да им ја исплати оштетата која што беше утврдена ланската година од страна на Советот на општина Прилеп, бидејќи, верувајте, тие луѓе не можат да ја преживеат оваа година ако не им помогнете. Затоа, Кети, следниот пат добро е да подискутираме и за овие работи, ама да си земете и една обврска, да побарате барем некаква уставна можност, одавдека или апел, оставка од градоначалникот на Прилеп, бидејќи од најевропски град го направи град, за жал, последен во регионов. Ви благодарам. Цуклев Драган, ka fjalë. Драган Цуклев има збор.